Порака до градоначалниците, што се сложија да се гради оваа депонија, порака до советниците. Ни ќе се изгради, ни пари ќе видите, бидејќи не можете вие повеќе да ги труете граѓаните од овие општини и борбата е ради тоа да не се никогаш изгради ова депонија во Битола, а се разбира, мораме да имаме депонија, и секоја општина, секој град поголем и така натаму, или село дури, треба да си има своја депонија, депонија како што е пример, има нова технологија, каде што нема депонија, депонија има фабрика, се носи ѓубрето, како камионите доаѓаат, се истура директно на лентите, лентите прават селекција и од одредено ѓубре се произведува струја, тоа се гори, се произведува струја, се произведуваат тули, се произведува чиста вода и тоа што останува метал, да речеме, железо и така натаму, пластика, тоа се селектира и се разбира, се рециклира и автоматски се преработува кај што треба и поново ние имаме, значи, еве да кажеме, пластиката наместо да се произведува, има доволно пластика во светот што се фрла. Значи, такви депонии ние сакаме. Но не смее нигде во Македонија да се изгради депонија каде што 18, 20, 25 општини ќе одат да го прават. И во конкретниот случај, ако мора да се изгради од Икс причини, тоа треба да се изгради на место каде што има некои одредени места